Здраво на сите. Во ова видео ќе ви покажам како да го инсталирате програмот AnyDesk на вашиот Windows компјутер. AnyDesk е одлична алатка за далечинско управување со други компјутери и е алатка која што ќе ја користиме доколку некогаш заглавите работејќи на вашиот компјутер и ви е потребна помош од стручно лице. Во тој случај ќе треба да го имате овој програм инсталирано на вашиот компјутер. Тоа се прави на тој начин што прво го отворате програмот Google Chrome, прелистувачот, и во адресната линија ја внесувате адресата www.anydesk.com. Кликнувате на Download Now и ја бирате верзијата за Windows. И потоа го снимате во фолдерот Downloads. Откако ќе се симне, програмата се наоѓа во делот Downloads, кој што е со оваа иконка стрелка надолу. Кликнувате на програмата AnyDesk и кликнувате на Run. Она што треба во следниот чекор да се направи, да се кликне на копчево AnyDesk, Install AnyDesk on this device. Кликнувате на Accept and Install и Yes. По ова програмот ќе биде инсталиран и ќе се наоѓа во менито Start и во AnyDesk. Ево, ќе се појави AnyDesk. Сега тоа, бидејќи кај мене е веќе инсталирано, затоа се појавува и оваа иконка која што се наоѓа во Start менито и во статусната линија, односно таскбарот. Се што треба да направите вие е да кликнете треба да кликнете на Pin to Taskbar и тогаш програмот ќе се појави овдека. За да се користи програмот, ќе треба да кликнете на копчето на иконата на овој програм. Како тоа ќе се користи, ќе ви покажам сега. AnyDesk се користи многу едноставно, на тој начин што треба да кликнете на програмот, да го стартувате, и кога ќе ви се отвори оваа страница, тука ќе пишува вашата адреса, вели Your address 967 499 263. Тоа е бројка што секогаш се менува и ќе треба да му ја кажете на оној на кого што сакате да му дадете дозвола да пристапи на вашиот компјутер, за да ви помогне да ви објасни одредени работи. Откако ќе му ја дадете адресата, ќе треба да дадете и дозвола за тој некој да пристапи на вашиот компјутер, на тој начин што ќе кликнете на едно зелено копче на кое што пишува Allow, кое што во моментов не се гледа овдека.